Благодарам, заменик претседателе. Колега Биктиќи, зборуваме за предлог буџет за 2026 година. Ви ги собрав ставките во кои што вие барате одземање на средствата во буџетските ставки кои што се однесуваат на субвенции за спортот. Точно или не е точно? Ете ви го амандманот пред вас, прочитете си ги, морате да одземете од некаде за да дадете некаде. Вашето образложение за одземање на средства од оваа ставка ги слушнавме. Јавноста нека цени, потенцира во мојот говор, посебно спортистите нека ценат зошто вие како потпишани барате да се скратат средствата од спортските субвенции, поради кои причини. Го образложивте тоа, јас ги повикувам сите граѓани на Република Македонија да го преслушаат убаво вашиот говор и да слушнат каква поврзаност има кратењето на спортските субвенции со давање на ставки. Говорот во кој што се изнесовте за амандманот врска нема со реалноста. Врска немате вие ни од спорт, па зборувате овде за спортот. Ама спортските субвенции кои што ги велите и кои што ги кажувате, ги поврзувате со национални теми, со трибини и со публики, врска немаат со реалноста. Кажете ми поврзаност каква има трибините, публиката и слично со давање на пари за спортски субвенции. Апсолутно сте надвор од реалноста, апсолутно сте одлепени од реалноста, колега Биктиќи.